Во општина Желино 15% од учениците немаат услови да го продолжат образованието преку онлајн настава. Главен проблем е немање интернет, а некои ученици ја немаат ниту потребната техничка опрема. На пример, кај нас во општина Желино 156 ученици немаат соодветни апаратури или интернет да ги следат наставите. Велат дека побарале помош од централните власти за надминување на проблемот. Се надеваат на позитивен одговор. Значи, тие се жалат кај нас и ние мора ова да го покренаме до Министерство за образование и таму се обраќавме и немаме одговор до сега. Значи, имаме неколку проблематики што се, некои се во една страна како компании, некои ученици, некои печалбари, некои за социјални потреби. Значи, оваа пандемија сите нас, нели, не оштети. Од кризниот штаб на општина Желино велат дека како рурална општина во рамки на нивните можности ги почитуваат препораките и превентивните мерки на здравствените власти околу COVID-19, но потребна е, како што велат, поголема помош од владата за одржување на поголема хигиена на јавните простори и здравствена грижа за најранливата категорија граѓани.